Пред големиот христијански празник за Душница се уредуваат градските гробишта. Локалната власт на Општина Штип и јавното претпријатие САР во пресрет на празникот Дуевден комплетно е организирана, така да вршиме искосување на сите гробни површини, не само сега за празникот, туку тоа редовно го правиме. Вршиме средување на сите гробишта, чистење на сите гробишта, вршиме испирање на улиците, вршиме исфрлање на сметот овде. Ова е продолжение на големиот број активности кои Штипското јавно претпријатие ги имаше на градските гробишта. Во изминатиот период направивме многу работи, ги заградивме градските гробишта, значи асфалтиравме улици, па ги асфалтиравме патчињата, направивме паркинг плац овде, поставивме видеонадзор на гробиштата, а еве започнавме веќе и со поставување на осветлувањето на самите гробишта. Проектот за осветлување на гробиштата започнува деновиве, а ќе заврши за 10 до 15 дена со нивно целосно осветлување. Планирани се 10 улични светилки на главниот пристапен пат и на периферните патеки, со што се очекува гробиштата да бидат побезбедни.